Во Општинската организација на Црвен крст Кочани денеска се реализираше акција за доброволно дарување на крв, шеста по ред за годинава. Ова е трета акција која се реализира во просториите на организацијата и на која учествуваше медицинска екипа од Скопје. Интересот на граѓаните голем. Бројката се движи од 30 до 50, така да досегашното излегување, нели, давање на крв од крводарителите е задоволувачко и се надеваме дека бројката ќе се исполни, ќе биде задоволителна. Планот за годинава, се надеваме дека оваа година ќе го исполниме. Минатата година беше 93%, оваа година се надеваме дека 100% ќе го исполниме планот и се надеваме, нели, оптимистички мора да. Ние секогаш стоиме на располагање повеќе акции, не само две воредни, него многу повеќе. Се јавуваат организации и нормално и други активисти кои сакаат да организираат крводарителски акции, така да нормално треба однапред месец дена да се најават, за да плановите ги реализираат трансфузиологија од Скопје, за да пратат екипи и да биде таа успешна акција крводарителска. Радува податокот што граѓаните на Кочани со голем интерес се јавуваат на вакви крводарителски акции, кои секој последен четврток во месецот се реализираат токму во Општинската организација на Црвен крст Кочани.